Државата одобри дополнителни средства за помош на производителите на модра слива. На вчерашната седница на влада, за нив се издвоени 2, односно 4 денари за килограм. За произведена и предадена слива кај регистрирани одгледувачи за период од 20 август до 30 септември, со висина од 2 денари по килограм за откупена во месец август и 4 денари за килограм за откупена во месец септември. Информираат од владата. Ова за производителите на модра слива во Делчевско е огромна помош, зашто годинава цената на сливата е крајно ниска. Секако дека ќе ни помогне, ние ја продаваме сливата по 7 денара и 4 денара од државата, 11 денара. Околу 5-6 денара ни е пербата, ќе останат на нас 5 денара. Колку, толку барем останува нешто. Иначе немаше ништо. Еден ден само. Сепак за нив ова е привремено, а не трајно решение. Тие од владата бараат конкретни активности кои ќе значат долгорочна перспектива за сливарството. Не е тоа само решението, тоа е за оваа година некое решение што треба да се разгледуваат, да се прави некои сушари, некои лагилници, некои дистилери, за да не сека година, да например, ние ќе се откажем от тие 4 денара, само нека направат нешто за идната година да може да преработувачки капацитети да продаваме сливата. Само во Делчевскиот регион, годинашниот фрот на модрата слива е околу 14.000 тони, но досега откуп е обезбеден едва за 2.000. Остатокот се уште чека на откупувачи.